почитувани новинари, претставници на медиумите, добар ден. Со некои од вас се познаваме, со некои не. Во мојата нова улога како директор на Агенција за промоција и поддршка на туризам, се надевам дека ќе имаме плодна соработка, затоа што вашата улога е многу важна во подигањето на свеста за нашите потенцијали, за ширењето на зборот за убавините што Македонија ги има и, нели, одговорниот начин за како можеме ние да го развиваме туризмот во Македонија. Ова е прв пат се појавувам јавно со мојава нова улога и се надевам што е за една ваква убава цел. Во името на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, што ја предводам, ги охрабрувам домашните сместувачки туристички капацитети, менаџерите на хотелите и на мотелите, во што е можно поголем број да се пријават на јавниот повик, кој ќе биде распишан во дневните весници и на веб страната на Министерството за економија. Таму ќе може да ги најдат и сите подетални информации за начинот на користење на средствата и за текот на реализација на самата програма. Рокот за прием на апликациите за сместувачките туристички капацитети е до 5 септември оваа година. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, заедно со Владата на Република Македонија, продолжува ентузијастички да работи на различни проекти за развој на домашниот туризам. Во нашата програма за работа насочени сме и кон граѓаните, кон нивните потреби, преку партнерскиот однос со Владата на Република Македонија и туристичките деловни субјекти што го воспоставуваме, отвараме нови можности и перспективи за поддршка и напредок на домашниот туризам, што ќе придонесе кон поголем економски раст и развој на Македонија. Секој придонес е важен. Ви благодарам.